Албанија е земја во која повеќе од 40% од населението живее во рурални средини и се уште има доминантен менталитет што ги оптоварува жените со одгледување деца и грижа за домот. Светската банка анализира дека албанките поминуваат 25 години од својот продуктивен живот во одгледување деца и неплатена семејна работа.